Моето процедурално обраќање, претседателе, е во врска со Законот за државјанство. Прво имам и уште едно. Значи, во дописот од влада, претставник е Оливер Спасовски, министер за внатрешни работи, а не Бојан Маричич, министер за правда. Значи, ингеренциите на предлагачот не се тие, оттука, бидејќи немаме предлагач, точката треба да се симне од дневен ред и не можете да ја гласате. Тоа е нешто што е помалце битно во случајов. Она што е повеќе битно е за инцидентот кој го направивте денеска и кој допрва ќе има инциденти, еве ви најавувам, за да не речете дека не знаете, а тоа е фрлањето во корпа на амандманите на Левица. Имено, согласно членот 150, амандманите кои ги предлагаат пратениците, патем речено тоа е уставно мое право, ги доставуваме до архива. Она што вие го правите како узурпација. Не е на дневен ред тоа процедурално. Не, јас кажувам процедурално прекршување на член 152. Тоа нема врска со оваа седница. На членот 152 кој вели дека претседателот на собранието веднаш ги доставува амандманите до пратениците и до работното тело. Она што вие го имате направено е службеничката архиварка да ве праша дали да прими. Тоа е спротивно на закон, на секој постоечки закон, ако сакате и на Законот за општа управна постапка, кој што ги обврзува, значи граѓанин, тоалетна хартија да донесе со назив барање, таа е должна да го прими, а не да ве праша вас дали да го прими. А после вие дали ќе го процесирате или не. Има врска со работењето на собранието и бидејќи вие како претседател сте одговорен за деловникот, јас ви укажувам. Во 14 часот е закажана комисија за политички систем. Имаме поднесено 1500 или 1800 амандмани. Сме ги поднесувале грижливо, точно согласно деловникот. Известени сме дека не се проследени. Се обидете ли да направите шверцерат, ви кажувам, пратете обезбедување таму, бидејќи ќе ја правиме големата магија ептен денес. Значи, во 2 часот пратете обезбедување, бидејќи комисија нема да има. Е, ви кажувам. Чим барате бал, ќе добиете маскен бал. Ако отварате војна, не може само за великоалбанскиот шовинизам да има право на амандмани во ова собрание. Не може. Не може за Алијанса и Алтернатива да има, Левица да нема право на амандмани. Благодарам.